И вистина е и иронија и парадоксално што човек што има правосилна пресуда, осуденик, кој што се соочува со четири други обвиненија и со пет други истраги, најде заштита и доби азил во земја членка. Ова е проблем за Македонија, меѓутоа ова е проблем и за Европската Унија и за кредибилноста на принципот на владење на правото. Меѓутоа, да најавувам нешта, апсолутно ќе штети на самиот интерес. Ние имаме и други интереси. Имаме интерес Унгарија да не поддржи за НАТО членство. Имаме интерес да не поддржи за почеток на пристапни преговори. Јас имам едно начело, не се мешам во внатрешните работи и во тековни политички прашања на земјата. Бев известен за ситуацијата од страна на мојот колега денес. Во петок во Копенхаген ќе се сретнам со мојот унгарски колега и ќе разговарам за тоа. До тогаш немам никакви коментари.